Бугарското државно гледиште е дека постои еден народ во две држави. Затоа ни викаат, па нема малцинство, еден народ. Кога ќе ги ставиш Бугарите во македонскиот устав, ќе има македонски и бугарски народ. Тогаш ќе има дистинкција. Тогаш на Бугарите им паѓа во вода приказката еден народ во две држави. Два народи у две држави ќе бидат. Тогаш ќе може македонскиот народ во Бугарија да им рече: „Види, ама вие види Македонија шо има уставот, Бугари друг народ. Вие побаравте, добивте.“ Македонија како членка на Европска Унија ќе си врати 180.000 Македонци назад во Македонија. Ќе идат, ќе им ги скинат таму тие пасошите. 180.000, пошто ќе имаат европски пасоши, нашите ќе бидат европски. Нема потреба да имаат бугарски. Тоа е патриотизам. Кога ќе ја трнам граница на Деве Баир, ќе ја трнам границата, Пиринска Македонија нема граница. Кај идеш? У Банско. Нема граница. Македонија е. Никој не те ни прашува кај. Не те прашува. Кај идеш? У Воден. Нема граница. Све е споено. Исти сме. И по документи ќе бидеме исти. Европски пасош ние, европски пасош тие. Тогаш ќе обединиме. Гаранции. Тебе ги даде некои гаранции? Кој си ти бе да ти дава тебе гаранции?